Kako da počnem? Evo ovak, Grujevski, Makedonija raščisti so tebe. Ti si minato, građanite tako odlučuju. Makedonija, počitovani građani, ima važna работа. Сега ќе кажам каде и во кој правец тргнала Македонија. Почитувам председателе на Собранијето на Република Македонија, почитувани пратеници, почитувана владо, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Во моето обраќање, од оваа иста говорница, кога ја формиравме новата влада, кога ја презентира владината програма, во неколку наврат, ја повикав опозицијата, апелирам. Мнозинството во овој дом подава рака за соработка на опозицијата да се вгради во обновата на Република Македонија, да даде свој придонес. Никој не побара опозицијата да прифати се, без критика, но побарав учест, побарав идеи. Го побарав тогаш тоа затоа што за време на речиси двегодишниот политички процес, кој беше сумиран како состојби и како излезни решение низ двата договора од Пржино, заеднички констатирав. Наследуваме обшта катастрофална состојба, заробена држава, ограбени ресурси и државен апарат, ставен во служба на остварување на тесно партиски и лични интереси. Наследивме тотален колапс, блокирани институции, политика подкрепена со регресивни закони, кои создадоа услови и амбиент предходната влада да се чувствува непроменлива. Од таквото владење, граѓаните и денеска, како и власта и опозицијата, се соочуваме со последици и закани во системот на институциите. Само еден пример. Имаме наследени ситуации со сериозни коруптивни и штетни договори. За договори само за Скопје 2014 имаме наследен долг од 280 милиони евра. Ако сакаме да го раскинеме договорот, ќе треба да платиме оштета во висина од 450 милиони евра, вклучувајќи ги и каматите. За некои од тие проекти се најде начин да бидат прекинати и да не му прават штета на буџетот, на парите на граѓаните, но за некои бевме ставени пред свршен чин. И имајте предвид, на пример, дека 280 милиони евра се околу 70% од вкупните пари во буџетот предвидени за капитални инвестиции за оваа година. Дополнително, нова се обврските од 383 милиони евра. Пари за болници неплатени, за опреми неплатени, за сали неплатени, тениски игралишта неплатени и што ли не друго кое што оваа влада ги плаќа. Едноставно, бевме исправени пред необходност од реформи, од сериозни, од темелни реформи. Тогаш апелирав, имајќи предвид, дека опозицијата ќе мора да го помине патот на преиспитување на своите предходни политики, на преиспитување на постапките на дело своите лидери, да најде начин да исчекури од тоа тешко наследство, да го преобрази наследеното бреме на ретроградни и корумпирани политики во политики кои ќе демонстрираат нова политичка волја и право да учествуваат во рехабилитацијата и реконструкцијата на општеството и на државата. Потоа, со таква партиципација и учество во реформите, да се соочи со политичкиот Мегдан како преобразена политичка структура ослободена од криминалното наследство. За да се создадат услови за темелна промена и за отстранување на последиците од разрушениот систем, неопходна е вклученост на сите одговорни политички фактори и малку повеќе време. Системот мора да се регенерира внатре во самите институции. Не може да увезете систем од надвор, некој да ви го донесе. Тоа мора, почитувани граѓани, сами да го направиме. Низ тешките политички премрежија се создаде парламентарно мнозинство која презеде одговорност. Затоа апелирам на одговорно однесување и инклузивност, на конструктивен придонес за да ги спроведеме реформите, да не правиме од Република Македонија современа европска држава и општество достојно за живот за сите граѓани без исклучок, и конечно да ги оствариме нашите стратешки цели, а тоа е членство во НАТО и во Европската Унија. Да не запаметам како генерација која ги оствари стратешките интереси на државата и на граѓаните.
и не можам да кажам дека во одредени моменти, за одредени ситуации, ова отворена можност не беше прифатена од опозицијата. Но не му е лесно на новиот шеф на опозицијата. Јас дури и оваа иницијатива за спроведување постапка, за изгласување доверба за владата во Собранието на Република Македонија, ја прифаќам како можност за преиспитување, за резимирање на ефектите од спроведување на досегашните политики и од работата на реформите. Моја должност беше денеска да бидам тука, внимателно да слушам, да обрнам внимание на укажувањата, да препознаам аргументи за вашите тврдења, нешто да научам. Но да бидам искрен, очекував повеќе. Велите, итните реформски приоритети, односно планот 369, доживеал колапс. А немате ниту еден силен, ниту еден реален, ниту еден аргумент за ова ваше тврдење. Планот до сега е постигнат 96%. Со заедничкото гласање на законите, ќе биде исполнет 99%. Тоа што зависи од владата и од парламентарното мнозинство, значи 100% исполнување на планот 369. Планот 369 беше проект за враќање на брзата трака на евроатлантските процеси, за рехабилитација на функциите на институциите после политичка криза и за иницирање и спроведување реформи во клучни области. Тие кои што произлегуваат извештаите на високата експертска група на Рајнхард Прибеа и од заклучоците на преговорите во Пржино. Најголем дел од активностите за кои беше надлежна владата се исполнети. И нема подобра потврда за успехот на планот 369 од она што го најави Европската комисија по својата стратегија за проширување со земјите од Западен Балкан. Најавена е чиста препорака за Македонија за отпочнување преговори и согласно успехот во затварањето на политичките прашања, вклучително и прашањето за употребата на името со Грција, Македонија може да очекува одлука за започнување на преговори. Останува да заврши собраниската постапка на последните предлози за измени и дополнување на неколку законски решенија од правосудството и другите реформи во Македонија. Постапка за нив овде во собранието требаше да започне денеска, но како што знаете, опозицијата одлучи да поднесе интерпелација. Велите дека реформите во правосудството ги спремаме за реваншизам, а знаете дека токму дел од вашите барања се во опција да бидат вклучени во законските решенија за законот за судови, за законот за судски совет и за сите други закони. И сакаме се што е можно во иднина, а е конструктивно предложено за реформите, заедно со опозицијата да го завршиме. Во 2018 година ќе биде година на најважните правосудни реформи откако Македонија е држава кандидат за членство во Европската Унија. Организиравме активен диалог токму со вас, со опозицијата, во собранијето, за постигнување на политички договор за законите. И јас сум среќен што градиме политички консензус за ваква клучна реформа. Создадовме концепт на отворена влада како еден од предусловите за успех на реформскиот процес што го отворивме во Република Македонија. Во владината програма за 2017-2020, како и во највисокиот реформски документ планот 369, актуелната влада вклучи пакет активности кои недвосмислено се насочени кон транспарентност, отчетност и одговорност и ја одразуваат заложбата за целосно имплементирање на концептот отворена влада. Дека овие заложби не се само слово на хартија, покажува праксата и конкретните резултати. Јас само на тој начин сакам да аргументирам. Што значи одговорноста, отчетноста и транспарентноста низ конкретните остварувања во текот на овие 10 месеци? Укинато е владиното рекламирање. Имало години се трошеле по 7, по 8 милиони евра на владино рекламирање. Денеска 0 денари се трошат за владино рекламирање. Редовни неделни пресконференции прави владата. Редовно објавуваме дневни редови на владата и записници од владините седници. Објавуваме журирање на 21 документ од јавен интерес од страна на министерствата и другите институции. Објавуваме се што е во интерес на граѓаните и на јавност. Убавината на оваа политика е што се демонстрираше транспарентност. Порано граѓаните бара, власта криеше.
Сега власта само иницијативно ги отвори, сами ги отворивме трошоците и на премиерот и на министрите. Во првите неколку месеци, како што објавивме, сегашниот премиер, односно јас, имам истрошено 2,9 милиони денари пари за трошоци, а тогашниот премиер Груевски 5,2 милиони. Сите министри заедно во овој период имат потрошено 21 милиони 900 000 денари. Во тоа време сите министри заедно имат потрошено 45 милиони. Голема разлика. Речи си 2,5 пати помалку. Затоа ќе има повеќе пари за граѓаните. Ова го кажувам само како пример. Дополнително ќе има пари да прошириме и позитивната листа на лекови. Затоа ќе има пари да направиме за дежурствата урамниловка во здравство. И затоа ќе има пари да ги зголемиме субвенциите и да растат за 10%, па и за тутунот од 60, да има и субвенции од 70 и 80 денари. Убеден сум дека транспарентноста е сериозна алатка. Тоа значи добро управување, рационално, штедливо, внимателно и продуктивно. И не само за мали трошоци, туку и за големите тендери. Знаете сега дека секој договор кој се подпишува по пат на јавна набавка мора прво да биде јавно објавен, после да влезе во негова реализација. Така граѓаните ќе знаат и која е газдата, и по која цена е земена работата, и колку тоа ќе ги кошта граѓаните. Неколку зборови за фискалната транспарентност која обезбеди Министерството за финансии. Трезорот ја отвара можноста за јавноста граѓаните да можат да гледат како се трошат секој денар од народните пари, и тоа ќе го гледат на своите компјутери. Ова е само врв на транспарентно и одговорно работење на парите на граѓаните. Од јуни 2017 година до денеска, Министерството за финансии направи 12 клучни промени за подобрување на транспарентноста, со која се објавени податоци што досега не беа достапни за јавност. Тие се објавени, немам намера овде да ги наведувам секој од нив поединечно. Дозволете ми да го елаборирам тоа низ пристапот и резултатите од работењето во двете сфери опфатено во вашето образложение за интерпелации, а се однесува на финансиите и економијата. Велите, катастрофални економски политики, задолжување, нема раст, пат на градежништвото за 48%, нема нови инвестиции, работни места, нема поврат на ДДВ. Показателите за реализацијата на буџетот 2017 година, особено оние во втората половина во годината, после ребалансот, најавија дека 2018 ќе биде година на Македонија. Да издвоиме дека крајот на годината покажа најголема стапка на реализација на капиталните инвестиции. И тоа е марифет, и тоа е успешност. Реализиравме 83,6% од капиталните инвестиции проектирани во буџетот. Ова представува најголема реализација на капитални инвестиции од 2013 година. Да, дел од тие инвестиции плативме глупости од Скопје 2014 година. 2018 година, како година на прогрес, година на економски инвестиции, година на севкупен економски раст и развој на Република Македонија. Очекуваме отварање на многу работни места, очекуваме зголемување на бруто домашниот производ, тоа ќе го почувствуваат и сите граѓани на нашата земја. Јавноста се увери дека најголемата ставка во расходната страна е за социјална заштита и за децата. Тоа е ставка која ги опфаќа и мерките за намалување на сиромаштијата како наша стратешка цел. Ги напредивме одбранбените и безбедносните активности на Република Македонија и обезбедивме средства за опремување и модернизација на армијата на Република Македонија. Наша цел е еден од приоритетите, јакнење на владење на правото. Определивме буџетски да ги поддржиме имплементацијата на стратегијата во правосудниот сектор, како и борбата против корупцијата и организираниот криминал. Со цел интензивирање на економскиот развој, како еден од главните приоритети за креирање нови работни места, буџетот за ова година содржи сериозни ставки за поддршка на планот за економски раст. Заедно со ИПА фондовите отвараме проекти за економски развој, социјална кохезија, проекти поврзани со согласување на законодавството на Европската унија, проекти за прекогранична соработка, за регионален развој, за развој на човечките ресурси, за рурален развој и уште многу други важни работи за граѓаните. Почитувани граѓани, еден важен стратешки приоритет на владата е напредувањето и на животната средина. Буџетот
има квалитетни средства како никогаш досега за животната средина. Со буџетски инвестиции во образованието влегуваме во подобрување на соодветните простории, услови во училиштата, ученичките и студентските домови за реализација на воспитно-образовниот процес. Тоа е од клучно значење за подобрување на квалитетот на образованието. Со буџетска подршка учествуваме во зајакнување на општините. Обезбедивме постабилно финансирање на децентрализираните дејности за напречено извршување на надлежностите на единиците на локална самоуправа. Наша цел е до 2020 година 100 милиони евра да бидат средства определени за рамномерен регионален развој. Треба да знае дека повратот на ДДВ во првите два месеци од оваа година е за дури 56% повисок од истиот период за 2017 година, односно за два месеци во стопанството се вратени 1,4 милиарди евра пари. На крајот од 2017 година државниот долг изнесувал 38,7% од бруто домашниот производ, додека јавниот долг изнесувал 46,7% од бруто домашниот производ. Споредено со крајот на 2016, државниот долг е понизок сега за 1%, додека јавниот долг е понизок за 1,7% од тоа што било 2016 година. Велите има нови задолжувања и ја споменувате евровразницата. Одржавме лекција како се гради кредибилитет и рейтинг на Македонија и добивме пари со 2,75% каматна стапка. За сметка на тоа, владата, предводена од Груевски, добиваше каметни стапки од 3,975% до 9,875%. И те како има голема разлика. Велите катастрофални економски политики. Ајде заедно да видиме дали е тоа така. Ова 2018 година е година на финансиска стабилизација на земјата и за развој на економијата, како важни предуслови за подобрување на квалитетот на живот на сите граѓани. Ова е важно заради тоа што знаат сите и малите деца. Имавме цунами во Македонија, посебно од 2008 година до 2017 година, додека не замина претходната власт. За таа цел и за таа стабилизација, во буџетот 2018 година определивме 3,1 милиарда денари, односно околу 50 милиони евра за програмата за економски развој во земјата. Тоа представува 46% повеќе средства за таа намена во однос на 2017 година. Дополнително уште 1 милиарда денари се определени за активни мерки за вработување. Со мерките за поддршка и развој на бизнисот и поттикнување на конкурентноста, утврдени во планот за економски раст, планираме да развижиме економската инвестициона активност. Создаваме здрава економска клима за развој на фирмите, за да бидат конкурентни и на домашниот и на странскиот пазар. Како резултат на тоа, уверени сме дека ќе ги достигнеме проекциите за раст на бруто домашниот производ од 3,2% за 2018 година. Мерките во планот за економски раст се систематизирани во три столба, гледани во целина. Со нив се воведуваат повеќе значени новини за поддршка на компании што треба да доведат до остварување на зацртаните цели, нови работни места и покачување на севкупните плати за граѓаните во Република Македонија. Прво, воспоставивме еднакви услови за инвестирање во тирзовите и другите индустријски зони и за домашните, и за странските компании. Резултатите ве плашат и затоа тука сте адресирани и има зошто да ве плашат. За сите 11 години од владењето на ВМРО-ДПМН се потрошени пари меѓу 225 милиони евра и 250 милиони евра. Пари за реклами, за медиуми, за промотори, за роудшоа. Дојдоа 23 странски инвеститори и тоа е добро. Ние тоа го поздравивме и продолжуваме да го отклониме тоа што е лошо, да го искористиме тоа што е добро. Но ние за 10 месеци без ниту еден денар за реклами, за роудшоа или било какви непродуктивни трошоци, сме пред подпишување на вкупно 18 договори. 10 се подпишани, за останатите 8 се донесени одлуки. До крајот на 2018 ќе имаме година и пол од својот мандат. Ве уверувам дека ќе имаме повеќе странски инвестиции
отколку сите 11 години на ВМРО ДПМН. Е, ова е податок кој што покажува дека и те како има разлика. Преговараме со близу 200 компании. И за оваа клима придонесува новите политики што ги градиме за пријателство со земјите во регионот и на секаде по светот. Ние сме мала земја, само со пријатели и со добар амбиент ќе не биде и во делот на нашата желба за повисоки плати и во делот таа пуста бројка од 22,1% невработеност да ја симнеме на 5, на 6, колку што е во нормалните земји во Западна Европа. Почитувани граѓани, ваквите политики и те како ќе го врати животот во Република Македонија. Второ, условите и критериумите за подршка сега се транспарентни. Нема криење. Се е јавно и достапно за секој. Од дома можат компаниите да направат пресметка кои поволности ги добиваат. Трето, даваме подршка за зголемување на соработката меѓу домашните и странските компании, за да видат ефект домашните компании, кога веќе даваме пари за подршка на странски инвестиции. Имаме дупла добивка, расте и инвестиционата активност од надвор, но растат и домашните компании. Четврто, многу важен фокус за подршка ставаме на микро, малите и средните предпријатија. Пето, даваме подршка за повисоки плати. Сега даваме подршка за плати над 300 евра, заради тоа што не може повеќе Македонија да биде инвестициска дестинација за мизерни плати на нашите граѓани. Тоа време заврши. Со законот за минимална плата, за прв пат се изедначи минималната плата и за работниците во текстилната и кожарската индустрија. И те како има разлика. Со тоа постигнавме зголемување на просечната плата во производството за облека за 16%, во текстилната индустрија за 24%, односно за 3870 денари по висока просечна плата во Македонија. Тоа покажува дека законот си ја врши одлично својата работа. 90.000 граѓани добија покачување и земаат над 12.000 плата, а зимаа некаде околу 9.500 денари плата. Покачувањето даде резултат и во севкупното покачување на просечната плата во Република Македонија. Таа е покачена за 5,6%. Ја отвори спиралата на покачување на платите. И покажавме дека фирмите имат капацитет. Можат солидарно својот профит да го споделат со работниците. И тоа се случува. А ние ќе бидеме овде да ги поддржиме до крај. Со враќањето на ефтината тарифа на струјата, заштедија граѓаните 11,4 милиони евра пари, максимално ги користат овие 2 часа. И тоа се пари кои што остануваат кај граѓаните на Република Македонија. Со дополнителната заштеда од радиодифузната такса од 12,4 милиони евра, тоа се враќање пари назад кон граѓаните. Шесто, отвараме нови работни места. Креираме мерки со кои што државата финансиски им помага на компаниите да отварат нови работни места. Седмо, даваме подршка и за воспоставување центри за истражување и развој. Осмо, даваме подршка и за технолошки развој и инвестиции. Почитувани граѓани, после ова цунами, ја потрошивме зимата на планови и проекти. Пролетта ќе биде офанзива економска за Република Македонија. Амбиентот е создаден, пријатели се изградени, апсолутно сме посветени. Верувам дека и со контрибуцијата на опозицијата овде во парламентот, тоа ќе биде дополнителна мотивација за максимална реализација на буџетот и програмите на владата на Република Македонија, посебно капиталните инвестиции кои што се многу значајни за севкупниот развој. А за капиталните инвестиции извоивме 1,43 милиарди денари повеќе од износот утврден во ребалансот дури и од 2017 година. Работиме на унапредување на инфраструктурата патна, железничка и енергетска. Нема да дозволиме катастрофални импровизации. Заради недомакинско и штетно работење, граѓаните на Република Македонија добија незавршени, катастрофално планирани и реализирани патни проекти, што од буџетот на граѓаните дополнително ќе исцеди нови милиони евра. За фрапантното лошо планирање и изведва само на автопатот Кичево-Охрид, граѓаните ќе треба дополнително да платат 100 милиони евра пари. Таму не постојат ниту излези од автопатите, ниту приклучоци кон населените места, косините се комплетно промашени, трасите се паралелни и буквално
само за пусти пари, за провизии е направено се да стартува ваков комплексен проект, многу важен за сите граѓани на Република Македонија. Доказ за тоа е компаниите подизведувачи работат за 57% поевтини цени од тоа што им се плаќа на кинеските главни изведувачи. 57% е затоа беа и кинеските провизии кои што некои ги здиплија во своите џебови. Но направените штети нема да не одвратат од нашата намера да ги завршиме започнатите и да отпочнеме нов циклус на инвестиции во патната инфраструктура. Зборувавме 800 километри регионални магистрални патишта ќе градиме со 270 милиони евра обезбедени пари. Ќе отпочнеме офанзива и на нови проекти во железничкиот сообраќај. Ќе почне изградбата на пругата Кичево-Лин. Ја завршуваме пругата Скопје-Бугарска граница. Буквално отпочнува и втората фаза, добивме грант од 70 милиони евра, добивме и нови 60 милиони евра грант од Европската Унија, од програмата 2014-2017 година. Да, тоа што е отпочнато, ние знаеме како го репроектираме и како можеме едноставно да продолжиме да го изведиме. Рековме и пак ќе повторам, се што е добро, го подрживме и продолжуваме да го изградиме. Но тоа што било цунами, тоа што било плячка, тоа што било урнисано, тоа што било буквално душмански истурено во државата, го кажуваме, оти ако не го кажуваме, ќе бидеме соучесници. Во енергетиката носиме закон во кој што се имплементирани 5 европски директиви и 3 европски регулативи. Системот хидроцентрали Чебрени Галиште ќе го градиме сами, со домашно финансирање и со домашни компании. Заокружен е проект во вредност од 50 милиони евра с нови фотоволтаици без фидинг тарифа, односно без дополнителни пари од државата. Кон крајот на годината отпочнуваме со изградба на нови ветерници од 36 мегавати. ЕЛМ ќе гради уште два такви комплекси од 14 и 13 мегавати. Плюс со премиум ќе отвориме можност за нови 200 мегавати фотоволтаици и со премиум ќе отвориме нови 50 мегавати за ветерници. Со интензивирање на градежните работи на гасоводната мрежа, формиравме работни групи со цел забрзување, координација и следење на процесот на реализација на сите проекти од примарната гасификација, како и за секундарното гасифицирање во државата. Во земјоделството имаме 8,6 милиарди денари за директна финанска подршка на земјоделството и за руралниот развој. И не само што ги зголемуваме субвенциите, тие се навремени и стигаат до вистинските земјоделци и носат ефекти и ќе носат раст конечно на земјоделското производство во Република Македонија. Сето ова е потврда дека парите ги враќаме назад кон граѓаните. Постигната е, почувани граѓани, просечна откупна цена ова година на тутунот од 217 денари за килограм, при што обезбедивме исто така највисоки субвенции за тутунот од 80 денари за прва класа, 70 за втора и 60 денари за третата класа. Ги видовте лозарите, задоволни се повеќе од било која година досега. Исплаќаме долгови од претходната власт со мудар однос на фирми како што е Повардарија. Зборуваме, трошиме време за да им ги исплатат парите на граѓаните. Земјоделството го правиме атрактивно и овозможивме 424 одобрени грантови од 10.000 евра за мерката за подршка на млади во земјоделството. И можам да набројувам до утре сабајле еден куп мерки кои што и те како ќе дадат резултати во државата. Со сите мерки што само во овие 10 месеци ги спроведивме, ослободуваме финансиски средства од непродуктивни трошоци и со тоа создаваме услови за зголемување на висината на социјалната помош. Анализите велат, ако продолжиме со овие трендови, заради транспарентноста, заради честноста, заради одговорноста, самокритичноста и корективот, ќе успееме во јануари 1.2019 година социјалната помош од сегашните просечни 4200 денари да подигнеме
на 11.550 денари. Е, тоа ќе се случи на почетокот на 2019 година. Почитувани граѓани, имам многу што да зборам од сите области. За жал, времето е толку. Сакам уште еднаш да повикам да го поддржиме концептот едно општество за сите. Тоа е вредно. Граѓаните имаат право. Тоа се наши граѓани во Република Македонија. Тоа не е болка од која што треба да се плашиме. Тоа е право дадено со Устав и треба да го ставиме граѓаните да го искористат. Ја користам приликата да го повикам председателот на државата, да го потпише законот и да му даде живот. Да видат сите дека конечно етничките предрасуди во Македонија ќе видат минато. И сите заедно ќе се ја сакаме државата и ќе работиме за неа. Истовремено, евроатлантските интеграции се многу важна работа за нашата земја. Овде стоиме и власта и опозицијата заедно. Сакам да знае дека имаме напредок заради внимателен пристап. Но по ова прашање ќе го сочуваме и достоинството и нашиот идентитет. И ќе видите дека е можно решение. Ја информирам и опозицијата, и председателот на државата, и информирам граѓаните. Убеден сум дека сите заедно, ќе може да констатираме дека ова е заеднички успех. Успех со кој што ќе се гордееме пред граѓаните на нашата земја, за кој што постоиме и за кој што работиме. Без разлика каква ќе биде денеска гласењето за оваа интерпелација, Македонија заслужува конечно, после ваква политичка криза, да застане, да засука ракови и да одработи и за реформи, и за решавање на меѓународно отворените прашања, и за интеграцијските процеси, а сето тоа, на крајот на денот е економија. Сето тоа е животот кој што го ветивме за граѓаните на нашата земја.